Не се пријавени нерегуларности до Општинската изборна комисија, известува господин Никола Митровски за нашата телевизија. Досега до Општинската изборна комисија нема пријавено нерегуларности. Постојат граѓани кои не се пронашле себе си во избирачкиот список, меѓутоа тоа е проблем бидејќи не се пријавиле навремено за да ги има во него. Поради ситуацијата со COVID-19, овие десети по ред парламентарни избори се одвиваат во три дена. На 13 јули гласаа болните од COVID-19 и лицата во самоизолација, додека пак на 14 јули хронично болните и немоќни лица. Во Велес беа пријавени седум случаи со COVID-19 или во самоизолација. Вкупно седум луѓе гласаа на територијата на општина Велес. Со право на глас во домашни услови, согласно препораките од Државната изборна комисија, во општина Велес гласаа вкупно 133 лица. Овој пат, поради пандемијата, гласањето е продолжено за 2 часа, односно ќе трае до 21 часот. Останува да видиме до крајот на денот дали ќе се пријават одредени нерегуларности за време на гласањето.